Десетици илјадници ерменски антивладини демонстранти не го послушаа полициското предупредување и синоќа се собраа на централниот плоштад во главниот град Ереван, откако полицијата го уапси лидерот на опозицијата Никол Пашинијан. Тој беше притворен кратко време по неуспешните разговори меѓу него и премиерот Серж Саркисијан. Претходно ерменскиот премиер на телевизијата А1 Плус изјави. Դա բանակցություն չի, դա երկխոսություն չի, դա ուղղակի ուլտիմատում է, շանտաժ պետությանը, օրինական իշխանություններին։ Դուք չեք գիտակցում պատասխանատվության աստիճանը, դուք դասեր չեք քաղել մարտի 1-ից, և եթե այդ տոնով պետք է խոսել, ապա ինձ մնում է ձեզ մեկ անգամ ևս խորհուրդ տալ, որպեսզի գաք օրինական դաշտ և ընդհանրապես տրամաբանական գործողությունների սահման։ Հակառակ պարագայում ամբողջ պատասխանատվությունը ձեր վրա է։ Ընտրեք։ Մեզ հետ որևէ մեկը չի համարձակվել ու չի կարող համարձակվել սպառնալիքների տոնով խոսել։ Ես ասում եմ, որ դուք չեք պատկերացնում հանրապետությունում իրավիճակը։ Իրավիճակը հանրապետությունում այնպիսին չէ, ինչպիսին դուք գիտեք 15-20 օր առաջ։ Իրավիճակը Հայաստանի Հանրապետությունում փոխվել է։ Դուք Հայաստանի Հանրապետությունում չունեք այն իշխանությունը, ինչի մասին ձեզ զեկուցում են։ Հայաստանի Հանրապետությունում իշխանությունը անցել է ժողովրդի ձեռքը։ Սա Пашинијан бил пресретнат од маскирани полицајци додека предводел марш на неколку стотици поддржувачи во јужниот град Еребуни. Полицијата употребила шок бомби за да го спречи маршот. Полицијата подоцна се обиде да ги растера толпите собрани во различни делови на Ереван, при што дојде и до судири. Во исто време беа притворени и двајца други пратеници. Во досегашните неколкудневни масовни протести се уапсени повеќе од 230 демонстранти. Тие го обвинуваат 63-годишниот Саркисијан дека ја присвојува власта откако парламентот го назначи за премиер по 10 години на функцијата шеф на државата. Инаку, ова е најголемата политичка криза во изминативе 10 години во Ерменија. Протестите, иако мирни досега, се закануваат да го дестабилизираат клучниот руски сојузник во нестабилниот регион поради долгиот конфликт меѓу Ерменија и Азербејџан.